Како во вестерн филмовите, точно напладен на 24 декември годинава, ќе биде сопштена одлуката на судот против обвинетите во аферата Детонатор, која истокот го тресе повеќе од една година, а најдиректно се чувствува во Кочани. Инаку, за околу една и пол година, обвинителството во неколку наврати го прошируваше и изменуваше обвинителниот акт за накрај да се одлучи за преотворање на доказната постапка. Имено одбраната и обвинителството вчера по втор пат ги дадоа своите завршни зборови, при што уште еднаш второто остана на обвинението дека 15 обвинети се виновни, а одбраната со став дека нема докази за обвиненијата ја ставаат под знак прашалник веродостојноста на исказите на сведоците. Целиот претрес траеше речиси 16 месеци, при што се одржани вкупно 40 рочишта, а доказната постапка се кршеше помеѓу обвиненијата, злосторничко здружување, убиство, изнуда, лихварство, недозволено држење оружје, непријавување и подготвување кривично дело и слично. Двете страни во процесот ги кршеа копијата и околу доказите на обидот за ликвидација на Драганчо Стојменов и начинот за работа на Агенцијата за обезбедување Титан Груп.